Кога почнува становувањето со СФР во 90-тите години, главна тема беа меѓуетничките односи. Тоа беа 90-тите години, кога Македонија се осамостари, се одвоихме од Југославија, од влијанието на Србија, некој ќе рече, и ние македонците сакавме да формираме своја држава, Македонија на македонците. Меѓутоа, албанците со право тогаш мислеа сега е моментот во оваа Македонија и ние на своето да се бидеме тоа што сме, бидејќи се чувствува како граѓанот вторе. И таа дебата траеше со децени, и мислам дека се уште трае со разни пикови, подеми и смирување на тие меѓуетнички тензии. До 2001 година беше пикот, потоа стана помирувањето, кое што се уште трае. Се обидуваме да се најдеме едните и другите во ова ново мултиетничко општество. Но бидејќи во нешто се сложувавме заедно, а тоа беше евроатланската интеграција. И албанците и македонците беа единствени дека што поскоро ние треба да станеме членка на Европската унија и на НАТО. И во тој процес на евроинтегрирање мораше да се решат и меѓународните односи, односно односите со соседите. Прва на ред беше Грција, бидејќи тој спор траеше долго и го решивме. Но тогаш, наместо да се мрзиме меѓу албанците и македонците, почнеме да се мрзиме меѓу себе, македонците, и да ги мрзиме грците. И некој од нас не одеа во Грција затоа што ја мрзевме Грција, нели? Имаше добар дел. Некој одеа на Халкидики, ама некој не одеа. После Грција дојде Бугарија. Сега почнеме меѓу етнички да се мрзиме меѓународно со бугарите. Колку повеќе во јавниот дискурс имаше говор на омраза против бугарите, толку станувавме ние поголеми патриоти. Значи, настанем да замена сега, не со албанците, ние сега со бугарите ќе се караме. Стално бараме причина да некого мрзиме, ама преку омразата да бидеме поголеми патриоти. Не знам тоа до каде ќе доведе, но јас сега гледам дека во оваа изборна кампања ние повторно говориме за меѓуетничките односи, за односите со албанците. Но сега имаме една друга ситуација, барем според наративот на некои од политичките партии. Сега гледам дека во меѓувреме ние македонците сме станали граѓани од втор ред. Не знам дали сите се чувствувате така, бидејќи, но... Да пробате. Да. Дали е на вистина така или не, не знам. Но во кампањата, очигледно, некои од политичките партии ја наметнуваат оваа теза и може би некој се сложува, некој не. Зошто е тоа така? Дали секојаш кој ќе дојдеме до некои клучни моменти кога треба да прескокнеме преку нешто што е тешко, бидејќи ние можеме да си живееме тука и да се убедуваме дали сме граѓани од прв или од вторет и во децени и понатаму, но факт е дека партиите на албанците, они од втор ред, се договорија барем воедно, дека тие на вистина сакаат да станат членка на Европската унија. Ние исто така македонците мислиме дека сакаме, но не можеме да најдеме некој заеднички јазик како тоа да го направиме и повторно се враќаме на тезите да мрзиме некого или да не мрзиме, да бидеме патриоти или не. За секоја тешка одлука јас станам свесен дека мора да направите компромис, од што потоа може би ќе биде тешко. Но се друго е само тонење во калта во која ние ќе се докажуваме едни со други. Според мене, Европската унија е излезното решение каде што ние најдолго ќе говориме за меѓуетничките односи, ќе говориме за правата на граѓаните. Друга тема која што е многу битна или се наметна во оваа изборна кампања е, може би, прашање за професорите од мојата лева страна, е прашањето на промена на уставот и носење на така наречен граѓански устав. Не знам тоа што значи и дали тоа ќе ги зголеми правата на поединецот, а ќе ги навали правата на колективните групи. Но, не знам, ќе треба тоа што да дојдете во на емисија кај мене, па да го објасните тоа, бидејќи очигледно настана мало недоразбирање. Граѓаните, не верувам дека освен професорите знаат каков устав сме имали, каков ни треба и што значи тоа
граѓански устав. Дали македонците ќе изгубат со тоа или албанците ќе изгубат со тоа? И можеби така ќе ги решиме некои вечни дилеми, ама дајте прво да решиме дека треба да го отвориме уставот, а веројатно во таа во тој галиматијас во кој ќе влезат изборот на претседател во собрание и говорот на албанците ќе влезат и бугарите, па ние ќе продолжиме понатаму. Има многу прашања, очигледно јас сум новинар прашувам, а одговорите ќе ги дадат тие што ги знаат.